Ние кога прв пат го употребивме терминот заробена држава, се изнамачивме да објасниме дека станува збор за посебен тип на заробување, затоа што вообичаено во литературата се користи за капиталистичкиот свет кога капиталот ги контролира институциите, додека кај нас е сосема извртена ситуацијата и се обидовме да објасниме дека станува збор всушност за метода на такво контролирачко, дури заканувачко раководење, governance, како да го преведам, управување, па со тоа и законодавство, типично за една илиберална демократија, која што знае себе да се спакува во ЕУ интегративен пакет. Например, тоа го имате во Унгарија, тоа го имате во Полска, тоа е се повеќе растечки вакво феномени во Хрватска, така што не е